Порта Македонија беше местото каде вчера се одржа првата официјална пресконференција пред почетокот на 29-тото издание на Макфест 2014. Годинава Макфест ќе се одржи на 5, 6 и 7 јуни со две полуфинални и една финална вечер, на кои ќе бидат изведени 30 песни по 15 во секоја вечер. На ждребувањето се одреди редоследот на композициите, а фестивалот ќе има чест да го отвори Штипјанецот Јоце Панов, а на втората полуфинална вечер ќе го затвори исто така Штипјанец Роберт Поп Димитров. През конференцијата беа присутни градоначалникот Илчо Захариев, директорот на фестивалот Дарко Мелковски, уметничкиот директор Оливер Арсовски и техничкиот директор Трајче Јованов. Исто така беше извршено и жребување за распоредот на композициите во текот на првата и на втората вечер. По завршувањето на официјалниот дел, присутните во салата ќе ги забавуваат Драган Мелковски, Данијел Кемаковски и на финалето ќе настапи Калиопи. Оваа година водител на фестивалот ќе биде Маријана Станојковска. Наградата за првопласираниот изнесува 20.000 евра, за вториот 15 и третиот 10.000 евра. Ќе има награди за сценски настап и најдобар дебитант и се во висина од 3.000 евра. Фестивалот Макфест ќе се реализира со буџет од 10 милиони денари, од кои 7 преку Министерството за култура и 3 милиони денари од буџетската каса на Општина Штип.